Ако нема договор за избори, тогаш треба да има нова вонредна состојба. Подпредседателот на СДСМ Дамјан Манчевски се закани дека доколку партиите не се договорат до 30 мај за термин кога би се одело на гласање, вонредната состојба тогаш треба да се продолжи. До 30 мај, ако сакаме да имаме избори на друг датум, 8-21 јуни, ние треба да продолжиме вонредна состојба. За тоа не треба договор, исто така. Ако нема договор за тоа, јасно е, вонредната состојба станува. Уредбата, изборниот законник, уредбата ги замрзнува процесите. Опцијата на Манчевски создава забуна. Ако е доволно безбедно да се оди на избори кои според него треба да се одржат пред последната недела од јуни, зошто би се продолжувала вонредната состојба? Тој објаснува дека таа би се продолжила за да не се создаде правен вакуум во однос на изборите. Признава дека секој ден имало ново заразени од коронавирус, но сликата била далеку подобра од порано. Социјалдемократите се држат до ставот дека изборните дејствија треба да продолжат уште 22 дена, иако ДИК истакна дека за таков рок не може да спроведе избори. И лидерот на СДСМ Заев во интервју за МКДМК вели дека за изборите треба да се постигне консензус од првиот термин кога ризикот за ширење на заразата ќе биде сведен на минимум. Објаснува дека ќе направат се опозицијата да учествува на изборите и дека се подготвени за компромис, иако ги отфрла август или септември како можни термини. Предлозите за избори на крајот на август или почетокот на септември всушност е предлог воопшто да нема избори. Не постои ниту здравствен, ниту политички авторитет што може да тврди и да гарантира дека тогаш ќе нема ниту еден заболен случај. Наша одговорност е да им се спротиставиме на обидите да се предизвика политичка криза. Од ВМРО-ДПМН возвраќаат дека ваквите изјави на Заев се подценувачки и го повикуваат да објасни кога и каде СЗО изнела став дека во август е можен нов бран на коронавирусот.